Дали министерката Јованка Тренчевска се обидува да го прикрие евентуалниот криминал на поранешната директорка на градинка во општина Газибаба, Анета Петровска? Градоначалникот Стефковски вели дека Министерството за труд и социјална политика се обидува да ги заташка работите и го спори разрешувањето на поранешната директорка, а со тоа се меша во надлежностите на општината. Тој вели дека одлуката за разрешување на Петровска била за да не се дозволи понатамошно незаконско работење. Таа е под сомнение дека прекршила неколку закони. Направено е прекршување на член 40 од Законот за јавни набавки, со што се извршени набавки без да биде спроведена соодветна постапка. Направени се трошоци за репрезентација. Сите овие средства се трошени за угостителски услуги. Ако се видат фискалните сметки, ќе се утврди дека повеќето од нив се направени по завршувањето на работното време и во сметките наведено дека се нарушувало храна и заносење. Со извршениот увид во налозите за користењето на патничкиот автомобил собственост на градинката за службени действија е констатирано користење на возилото и за приватни цели. Од Министерството за труд и социјална политика тврда дека не станува збор за мешање во работата на општината, туку оти постапувале по закон. Изјавата на градоначалникот на општина Газибаба дека министерството ги преземало своите законски надлежности и неаргументирано навлегло во постапки и процеси под јурисдикција на локалната самоуправа се паушално и неаргументирано наведени. Напротив, од страна на министерството постапено е во согласно со Законот за заштита на децата и притоа е посочено на непочитување на постапката при разрешувањето на директорката на детска градинка. Поранешната директорка Анета Петровска, која беше разрешена пред околу една година, за да го спори негативниот ревизорски извештај од општината, ангажирала и приватна лиценцирана ревизорска куќа, која исто така дала неповолна оценка за нејзината работа. Непосредно по разрешувањето, Петровска тврдеше дека е разрешена поради политички причини, но градоначалникот Стефковски ја демантира. Вели дека ревизијата е спровеле поради бројни представки од родители и вработени во градинката, кои посочувале на незаконско работење.